Оваа вечер имаме можност да присуствуваме на два настани, односно изложба и перформанс на Симона Манчева, насловена „Кривични дела против животот и телото“. И изложба, односно видеопрезентација на Зорица Зафировска, насловена „Невидливост на присутното“. Симона Манчева е визуелна уметница од Кавадарци, која своето образование го завршува во Скопје. Нејзините уметнички интереси се темелат на согледувањето на фиктивната реалност и уште повеќе фиктивен морал во општеството. Зорица Зафировска, дипломира на Факултетот за ликовни уметности при факултетот, односно при Свети Кирил и Методиј, од 2011 година е постдипломска кандидатка на културните студии на Институтот за општествени науки и хуманистички науки Евробалкан. Од 2022 година е постдипломска кандидатка на сликарство на Факултетот за ликовни уметности. Спојувањето на овие уметнички дела е тематско, односно двете уметнички истражуваат и рефлектираат во јавниот простор за и околу теми поврзани со постхуманото, односно дестабилизирањето на екосистемите, капиталосцената и нејзиното влијание на животната средина. Двете истражуваат и ги архивираат одредените процеси каде се бават со овие теми и преку објекти, перформанс, инсталации ги изложуваат во јавен и галериски простор. „Кривични дела против животот и телото“ на Симона Манчева претставува надоврзување на досегашната уметничко-истражувачка работа на Симона, а е поврзано со нејзино поле на интерес, односно средина во која живее, односно негрижата на заедницата за неа. Зорица Зафировска ќе го претстави новото дело, видеото „Невидливост на присуството“, при што таа ја забележува брзата урбанизација на градот и зголемената потреба за враќање на грижата за јавните зелени површини. Додека како контрапункт на тој процес се јавува новото истражување и запис каде се забележува грижата и негрижата на пределите кои се далеку од урбанизацијата. За време на изложувањето, тие ќе имаат и дијалог кој символички ќе ја претстават непојавноста и на дијалогот за околу овие теми во јавноста, а исто така ќе го образложат процесот на истражување и творење. Оваа изложба и истражување на Симона Манчева и Зорица Зафировска е дел од програмата УПИТ на Локомотива, која е поддржана од Министерство за култура на Македонија, Општина Кавадарци и Музеј Галерија Кавадарци. Здраво на сите. Ви благодарам што дојдовте. Оваа изложба и се заснова на истражувањето кое е поддржано од Локомотива. Минатата година соработувавме во Курирање во контекст, работилница за пишување и истражување. Од таа работилница произлезе оваа наша заедничка изложба. Јас веќе од 2013 година работам на темата загадување и екологија, особено во тиквешијата. И често имам различни изложби, проекти на таа тема, меѓу кои е и ова истражување. Една година во соработка со Зорица, таа истражуваше на друго место, јас околината на Кавадарци, и се обидуваме да ги прикажеме и да ги поттикнеме сите наши размислувања за тоа како функционираме, како се однесуваме и за тоа колку малку ни значи едно донирање парче коса, парче облека или хартија, кои што, нели, ги имаме на дофат постојано и не ни се толку важни. Има две видеа овдека, едното е снимено на локација на Скопје, другото е во село Вишни, Струшка, на подножјето на Јабланица. За време на резиденција, драматурги на визуелното, а во Вишни едното видео снимено, другото е на подолг период низ Скопје на различни локации, каде што има големо намалување на дрвниот фонд и на различни места.